Изработки на велешката дизајнерка на етно сувенири Благородна Донева се употребуваат на 70-тиот конгрес на меѓународни филмски архиви. Идејното решение на Донева било избрано како најдобро помеѓу трите понудени од Кинотека на Македонија. Им предложив идејно решение за оној материјал кој што ќе го презентираат, нели, на тие 250 делегати кои што ќе гостуваат за овој повод. Требаше да бидат ткаени торби со димензија 30 на 40 сантима. Така да јас им предложив и моето идејно решение го прифатија како најдобро. Тие беа торби ткаени, сакаа да биде нешто оригинално и автентично. Овие торби беа ткаени со македонски орнаменти. На ткаените торби Донева работела речиси три месеци. Поради краткиот период, ткаењето на разбој било невозможно, па затоа таа тргнала во потрага по оригинални килими од повеќе македонски краишта. Дадов многу напор и да му направам, да му дадам живот на овој килим, кој што стварно килимот више во незаборав, мислам, е заборавен и више не се користи. Така да јас почнав низ сите градови на Македонија да пребарувам по сите касели, нели, во сите краишта на Македонија, да ги пронајдам стварно најубавите и најоригиналните килими, за да може да се направи една ваква торба, мислам, а тоа беше бројка голема од 250 торби. Можноста да работи за една ваква манифестација за Донева ќе претставува уште поголем мотив и инспирација за работа на традиционални сувенири и носии, со што таа се занимава веќе подолга низа на години.